Во ова издание на темата на неделата почитувани, се осврнуваме врз неодамнешната кадровска смена во руската влада, која, според очекувањата, би требало да го продолжи владењето на председателот Владимир Путин. Во минатиот месец, на негов предлог, за премиер на новата влада беше избран Михаел Мишустин, човек со скоро никаков политички профил. Зошто? Русија има нов премиер. Предходно, председателот Владимир Путин предложи бран уставни измени, што се толкува како негов обид да остане на власт и откако ќе му истече сегашниот мандат на функцијата председател. Я хочу еще раз пожелать вам успеха и выразить надежду, что вы сделаете все от вас зависящее, чтобы эти цели, о которых я уже дважды сказал, были достигнуты. Благодарю вас. Поранешниот премиер Дмитри Медведев и неговиот кабинет се повлекоа на 16 јануари, отворајќи го патот за Михаел Мишустин, 53-годишен шеф на даночната служба. Тој при представувањето во Думата изјави. Но сегодня нужно, конечно, убирать излишнюю бюрократизацию, разбираться, инвентаризацию делать, почему не случилось так быстро то, что было обещано, и масштабировать лучшие решения региональные. Мишустин има мал јавен профил. Освен што е познато дека игра хокеј на мраз со Путин и за него не се зборуваше како за потенцијален кандидат. Овие фактори се навидум дел од стратегијата на Путин да отвори можност да ги намали овластувањето на председателот и да ги засили оние на премиерот. Аналитичарите го нарекоа Мишустин технократски, односно технички чувар над местото. Тој неизбежно ќе се смета за можен наследник на председателската функција. И во суштина тоа би му дало на Путин опции за преземање на засилената улога на премиер по 2024 година. Путин тогаш е должен да ја напушти функцијата председател и да ја извршува улогата на шеф на Државниот совет, или дури да прифати да стане председател на новиот парламент. Политичкиот аналитичар Константин Калаче вели. Зависи впечатление што Путин види проблему, проблемы не системные, а проблемы кадровые. То есть считает, что приход людей, которые могут проявить, ну скажем, большую дисциплину, большую организованность, большую настойчивость, уже решает те или иные вопросы. Критичарите од поодамна го винуваат Путин, поранешен офицер на КГБ, за заговор да остане на некаква функција откако неговиот мандат ќе заврши за да остане на власт во најголемата нација во светот и една од двете најголеми нуклеарни сили. Глеб Павловски, политички аналитичар, вели. Путин таким образом, запутывая всех, делает себя необходимым в качестве, я бы сказал, инструктора по использованию данной государственной системы. Токму тоа за некои критичари на власта, како Михаил Ходорковски, поранешен олигарх, кој се наоѓа во екзил, представува својевиден уставен пуч. Според него, Путин прави се за да задуши реакцијата на јавноста. Власти действительно пытаются сделать все, чтобы не дать обществу среагировать. Поправки, но это просто выглядит как плевок в лицо обществу. Ете, тоа беше се во издание на темата на неделата. Facebook, Twitter и YouTube на Радио Слободна Европа се отворени за вашите коментари и мислења на ситуацијата во Русија и за неодамнештата смена во највисокиот политички врв. Довидување.